Донесувањето на овој закон ја го гледам исклучиво во насока на да кажам имплементирање на преспанскиот договор. Секоја друга нели природа на самиот закон, мислам дека не треба да ја разгледуваме бидејќи точно се знае зошто овој закон се носи, доколку тоа се става под банерот на помирување. Мислам дека е грешна насоката во која што се движи владата, со ова директно се подрива владењето на правото, а е тоа еден од клучните критериуми кои што земјите членки го дадоа на Република Македонија на Советот во јуни.